Скопска апелација со помош на Вишото обвинителство не само што му овозможи на Асмир Јахоски, сопственикот на Пуцко Петрол, да не ја пропушти семејната прослава на Босфор во Истанбул, туку му дадоа и привремен важечки пасош за 6 месеци. Алфа од свои извори во Кривичниот суд дознава дека Јахоски пред десетина дена побарал од кривичните судии да му го одобрат барањето за вадење на привремен пасош. Откако Скопска единица го одбила, тој се жалел пред апелација. И така, со позитивно мислење на Вишото обвинителство, апелација донела решение Асмир да може да излегува надвор од државата во наредните 6 месеци. Апелација со контраодговор на овие информации ја префрли топката. Кратко ни напишаа, Кривичниот суд бил надлежен за спроведување на мерките. При тоа, во одговорот си премолчија дека тие неодамна одлучувале за привремениот пасош на Јахоски. Ве известуваме дека Апелациониот суд Скопје не ги спроведува мерките на претпазливост, заради што за одговор на вака поставеното прашање обратете се до надлежниот Основен кривичен суд Скопје. Сепак, Асмир Јахоски од Босфор долетал во Скопје и изутрината се пријавил кај одговорното лице во Кривичниот суд. Претходно, Кривичниот суд одби, но апелација му ја прифати гаранцијата на Јахоски од речиси 2 милиони евра за да излезе од притвор. Тој заедно со бизнисменот Ратко Капушевски и уште 11 луѓе се осомничени дека преку злоупотреби на набавка на мазут за потребите на ТЕЦ Неготино го оштетиле државниот буџет за неверојатни 167 милиони евра. Според информациите, обвинителството води и друга истрага за квалитетот на мазутот поради еколошко загадување и труење на воздухот. Осомничен во случајот е и екс-директорот на СМ Васко Ковачевски, кој е недостапен за органите на прогон.